ВМРО-ДПМНЕ ги продолжува своите посети на терен и од позиција на опозиција, иако не сме на власт, на многу тимови низ цела Република Македонија ги посетуваат населените места и на тој начин се запознаваат со прашањата кои што ги имаат граѓаните, нивните идеи за некои проекти и проблемите кои што ги мачат, за да се обидеме истите да им помогнеме да бидат решени. Денеска сме во општина Маврово и Ростуше, заедно со Божидар, кој што беше државен секретар во транспорт и врски, Елизабета, која што беше државен секретар во Министерството за одбрана, и јас како пратеничка, па со своето искуство и познавање сакаме да им помогнеме и да им излеземе во пресрет, со што ја покажуваме уште еднаш нашата конструктивност и насоченост кон подобрување на животот на граѓаните. Дали преку нови законски решенија, дали преку идеи, дали преку соработка со луѓето, дали преку програмите за локалните избори кои што ни престојат. Нашата цел е да ги посетиме сите населени места и на тој начин да им излеземе во пресрет на граѓаните.